Денешниот 18 мај, меѓународен ден на музеите, денеска се одбележа во Велес. Македонскиот национален комитет во ликовниот салон одржа советување на тема музеите за одржливо општество. Основната цел која имаат музеите, велат надлежните, е да помагаат за одржливо општество преку исполнување на интересите на јавноста. Една од главните мисии на музеите, не само кај нас, генерално зборуваме за музеите во светот, е да музеите ги исполнуваат потребите и интересите на општеството, на јавноста. Успеваат ли нашите тоа да го направат? Како и другите, да. Не во тоа доволна мера, но затоа е музејската дејност во развој. Затоа се овие советувања за да размениме што повеќе искуства, професионални, да ги видиме своите позитивни достигнувања, но и она што би требало во иднина да го исполниме се во рамките на таа наша мисија. Голем број стручни лица разменија мислења и работни искуства на денешното советување по повод меѓународниот ден на музеите. Истото е поддржано од страна на локалната самоуправа во рамки на проектот Велес град на културата. Вклопувајќи се и во целокупната годишна програма Велес град на културата, свое каче најде и овој денешен настанова, денешно советување. Јас само можам да изгледам задоволство дека ние можеме да бидеме домаќини, не вака врвни стручњаци од својот сегмент, истовремено честитки до председателката на Сдруженијето која што организира овој настан. Се надевам дека ќе изгледат позитивни заклучоци од целокупното денешно советување, истовремено и Велес со сета целокупната своја активност го потврдува и она што го говориме цело време во изминатиот период и се надевам ќе го говориме иднина дека е центар на културата во Република Македонија. Низа активности предстојат за во иднина, а во насока на подобрување на работата на музеите. Во рамки на одбележувањето, Сдруженијето Синштит и Обштината денес организираа форум на тема Локалната самоуправа и заштитата на културните и природните добра во случај на катастрофи предизвикани од човекот и природата.